Ова е прво интервју на предприемач.com и во него го поканив Предраг Стојковски од Intro Group. Значи, и ајде да не зборувам јас толку, пред да започнеме со конкретен разговор, би остел Предраг да ни се представи накратко. Здраво, Драган, фала на поканата за интервју. Иначе, како што рече, собственик и директор на компанија Intro Group, специализирана за финансиски консалтинг, поточно финансиска анализа, изработка на инвестициони бизнис планови и изработка на финансиски планови. Добро, кога веќе спомна изработка на инвестициони бизнис планови, какво е твоето искуство во овој дел? Сега тоа ме заинтересира некако. Колку компании имаат инвестиции, особено во некој иновацијски дел и особено за малите бизниси? Ми е онака интересно. Од моето искуство, компаниите аплицират и се обреќаат за изработка на инвестициони програми и бизнис планови пред се да е задоволат интересот на банката, поточно полесно да добијат одредена кредитна линија. Тоа не се некои посебни иновативни бизнис планови или посебни инвестициони програми, значи поточно се работи за набавка на нова опрема, за изградба на некој деловен, куповина на деловен простор и така натаму. Како што реков, инвеститорите не се толку заинтересирани што пишува толку во инвестицијата, голем дел од нив. Значи, што пишува во бизнис планот, што пишува во инвестициона програма, значи, не го користат како инструмент или алатка за да го подобрат својот бизнис, него како што реков, повеќе да се задоволи таа потреба на банката, полесно да се добие кредит. Значи, она едноставно доаѓаме во ситуација кога гледаме да преживиме, знаеш, она преживување наместо она иновација, инвестиција во иновацијскиот дел на еден бизнис во кој што би дал резултати нешто на подолг рок. Така? Да. Значи, конкретна инвестиција, ако може да се рече, и представува еден вид на иновација, бидејќи со нова опрема, со нова ти градежни објекти се подобрува на некој начин продуктивноста на работењето, што значи се намалува цена на чинењето на самиот производ, се станува во еден збор по-конкурентен на пазарот. Сега, конкретно луѓето мислат кога ќе речат иновација да е нешто ново, некој производ или услуга која задоволува некоја нова потреба или да создава нова потреба, но всушност иновација може да биде и поинаков, например, дизајниран производ, поинако, например, со подруги некои квалитативни состојби, некој дизајн на амбалажата и така натаму. Или едноставно, например, има иста функција, ама на некој подруг начин се реализира. Да, тука и технолошките иновации секако имаат голема улога во развојот на тој производ или услуга кои што се произведуваат. Добро, кога станува збор за финансиски дел од работење на малите бизниси, кои се нивните најчести прашања, односно каде тие најмногу заглавуваат, што е најпроблематично за нив? Сепак зборуваме за бизниси, оние мали, микробизниси, например 1, 10 до 20, 30 вработени. Какво е твоето искуство како твоја компанија со компании што си имал, значи контакт за кој што си работел нешто во однос на овие прашања нивни? Пак ќе речем, поголем дел од нив се интересира каде може да аплицира за кредит или која банка дава најповолни кредитни линии. Мал дел од нив се интересира што се всушност случува во нивната фирма, во рамките во нивните предпријатија, што може тука да подобрат, да направат некои заштеди и од тие заштеди да се финансират. Значи, голем дел, одма кога ќе речам, да ми кажеш каде има кредит, која банка дава кредит со најповолна кредитна линија. Од друга страна има мали број на компании, значи има, но ретки се, кои се интересират што се случува во нивната компанија. Значи, колкав е тај обрт на залих и обрт на купувачи, колку дена чекат тие на наплата во просек, колку тие должат на некој друг. Еден од главните извори на неликвидност во голем дел на предпријатија е тоа прво некултура на неплаќање, значи голем дел од нив чекат на своите пари,
од производи што ги продале, чека повеќе од 30, 40, 50 дена, а од друга страна им идат поготово обврски спрема државата да треба да платат, поготово ако се ДДВ обврзник до 25 во месец. Оние кои се ДДВ обврзник на годишен ниво излегуваат некако на крај, но оние кои се на месечен ниво, веќе тука состојбата е поинаква, бидејќи секој 25 во месецот тие мора да го платат износот на ДДВ кој е пресметан во фактурата. Исто така голем дел една од причините на неликвидност во самите фирмите е големи залихи. Значи се прават големи залихи кои се имат обрт од 200-300 дена и повеќе. Наместо да се држат некои минимални залихи или средни залихи, се иде на некој максимално на не дај Боже систем. А дали кога станува збор за залихи, значи дали тие самите, значи држат оние големи залихи за да обезбедат некоја сигурност во работата во нареден период, да не се случи да немаат, или пак има често случаи, нели, оние кои што се фирми увозници на одредена стока и се едноставно притиснати дека мораат на одреден период тие договори да ги исполнуваат високи, значи за да бидат генерални застапници или нешто такво. Постојат и такви случаи, нели, во пракса, кога не зависи само од тие фирми, односно од тие компании дека тие можат да ги одржуваат своите залихи, туку едноставно од нивните партнери, од кого зависат во секој случај. Јасно. Како тука би можело нешто да се направи, знаеш, дали е потребна поголема преговарачка моќ на тие компании со нивните партнери за да обезбедат некои соодветни услови за стопанисување за во Македонија, да кажеме. Јасно, значи сепак кога се збора за тие увознички работи за застапништво се прави на некој договор на подолг период. Значи и во тие договорите треба да се стави одредена клаузула што ако на пример некој пред 5 години има направено договор да застапува одредена фирма, но не се сметало дека ќе најди нова економска криза која трае веќе 2-3 години, се намали побарувачката за тие производи, значи некоја заштитна клаузула мора да се стави, мора да се мисли секогаш што ако ќе биде ако се намали побарувачката или имаме конкретен пример, 2-3 години сме во економска криза, значи тука мора да се заштитат, да планират на одреден начин, на долг период. Добро, ти веќе го започна прашањето во однос на финансирање за започнување на бизнис на некој начин во однос на кредитни линии, во однос на потребни средства, идеи како да се дојде до финансиски средства. Што би можел да кажеш, некои идеи за еден планира некој иден предприемач да започне бизнис, му требаат некои основни средства. Не е најважно, нели, да има финанси, но сепак требаат финанси, не може без нив. Од каде би можел, кои се некои идеи што би можел да ги искористи за доаѓање до такви средства, бидејќи доколку ги нема кај него? Па тоа е еден од клучните проблеми. Секој кој ќе сака да отвори некој бизнис, собствен бизнис, располага со одредени средства. Сега тие средства се претежно во опрема, значи има опрема, ма нема пари, или има репроматеријал и опрема комбинирано, ма пак фали тој еден клучен, битен сегмент како што се финанси, пари, кеш, кеш му треба да се подмири администрацијата кога ќе отвори фирма, 8.000 денари за отварање процедура. Основниот капитал не мора да има во прва година во тој момент 3.000 или 5.000 евра, значи може со 1 евро да започне, но во текот на годината. Ќе мора да се финансира. Да исполни таа квотата оснивачкиот капитал. Прво и основно што луѓето гледат од својата роднина да поземат пари, своите пријатели така натаму. Но пак тие се бескаматни средства, но на некој начин мора да му се врати. Сега дали ако отварате на пример пекара, па ќе ви дојди роднина секој ден ќе ви јади бурек, значи на некој начин тие ви наплаќаат камата. Значи во некој случај имам слушнато поарно да не позајмував, ми виси по година дена, не можеш да му речеш не.
Друг начин, ете има во Македонија два инкубатори, ЕС инкубатор во Скопје и бизнис стартап центар во Битола. Инкубатор во Скопје ми се чини дава преку бизнис план надпревар безповратни средства за основање на фирми. Значи, на едноставен начин напишете го свој бизнис идејата во вид на бизнис план и ако победите на тој меѓу првите 3 или меѓу првите 10 добива одредени парични средства за да го започнат својот бизнис. Од друга страна, бизнис стартап центарот дава поволни кредитни линии. Значи, ако сакате да отворите бизнис и ако сте добро рангирани од страна на комисијата, можете да аплицирате за поволни кредитни линии до 10-15.000 евра. Плюс тоа, ако не сакате кредит, добивате одредени бесплатни консултации, средства за маркетинг и така натаму. Добро, значи полека се раздвижуваме напред, значи одиме, но сепак сметам дека се уште е споро на тоа подрачје во однос на тој развој за достапност на финансиски средства, за консултантски услуги во однос на започнување. Само 2 инкубатора е многу малку, мислам дека има и во Струмица, прочитав пред некое време, но сепак е малку. Да, и да не забора, може ќе се налути некој. Трудо преку Трудо дава одредени грантови, секоја пролет последни 3-4 години дава грант во износ од 3.000 евра, наменски грант за куповина на опрема и repроматеријал. Добра е работа, но сепак се мали средства во прашање. Лично да се прашувам, ја би го подигнал тој лимит на 5.000 евра и ми се чини дека дава одредени кредитни линии секоја есен за предприемачи, за секој вработен до 2-3.000 евра. Ако бизнис обработува 2 или 3 особи, кои ќе се ангажираат преку Трудот, добиваат одредена поволна кредитна линија. Не знам детално, ама за разлика од другите, тие се инкубатори, Трудо, се единствени институции кои дават одредени парични средства за започнување на свој бизнис. Добро, пошто сме ограничени со времето, би преминал на последното прашање околу бизнис планот. Што мислиш за корисностите на еден бизнис план, односно нивните употребни вредности, зашто се почесто во книгите кои што ги читам се напишани од страна на предприемачи од денешницата, значи нови предприемачи. Се почесто се зборува за намалување на улогата на оној традиционален бизнис план, значи во самото започнување и развој на бизнисот. Што би кажал ти во однос на тоа нешто накратко? Па пред се бизнис планот е користен од смисла да ви дава одредени насоки. Значи не мора да ви изготви некој професионалец, професионална компанија бизнис план, и вие самите може, кој сака да направи бизнис план, кој ќе ви даде насоки каде ќе се движи вашиот бизнис и кој ќе ви даде одредени корективни мерки во случај што ако се случи тоа што не го напишавте во бизнис планот. Секако секој бизнис план мора да има своји одредени компоненти, значи финансиски дел, маркетинг дел, технолошки некој дел, кој ќе ве насочи каде ќе се рекламирате, која е ваша целна група, кои медиуми ќе користите, од кои извори ќе добијам пари, значи или не само пари, можете да започнете бизнис и без пари со одредена некој ќе ви даде стока која ќе продајте, која ќе ви оможности да добиете пари и ќе му вратите на таков начин. Значи, пред се бизнис план една насока која ќе ве води и кој ќе ви дава одредени корекции што ако се случи нешто непредвидено што не сте го предвиделе во бизнис план. Не мора, како што реков, пак да ангажирате професионалеци, вие сами можете да го напишите со едноставни зборови тие основните насоки. Јас го велам тоа, кога не треба да се ангажира, значи еден бизнис план на еден лист хартија со наполнет со цртички кои што треба да ги оствариш во некој нареден период за кој што се однесува бизнис планот. Јасно, значи една временска рамка, не мора тоа да биде долгорочна на 5 години, може и за првата година.
да се речи во првите 2-3 месеци ќе направам тоа, па после ќе направам тоа. И тоа ќе ви даде, например, ако не направите во 3 месеци, зошто не направите во тие 3 месеци, што требавте да направите и така. Каде треба? Добро, пак требате да бидете и објективни на некој начин, земите пријатели или некој од таа област или некој кој е близу таа област која ќе стопанисувате, да бидете што пообјективни. Да, добро, Предраг, благодарам за учеството, само би напоменал дека уште ти си еден од автори на Бизнис 101 порталот, така? Да, така. Јас, Георги Рафаеловски и Игор Мишевски уредуваме Бизнис 101 портал и покрај тоа имам еден како портал специализован блог за енергетска ефикасност инфо, така да ето инвестиција во енергетска ефикасност може да биде еден дел како да ги намалите трошоци и да бидете по-продуктивни. Добро, благодарам во секој случај за учеството во ова интервју. Се надевам дека барем навлегувме во некои делови од прашањата кои што би били интересни за сегашни или идни предприемачи. Тоа би било се.